Поштени гледачи, добар ден. Добре дојдовте во најновото издание на земјоделската емисија Бразди. Се јавуваме од Пехчевско Негрево, од насад под малини. Ке зборуваме за малината, за годината каква што имавме оваа година ваква врнежлива, проблематична. Посе изгледа дека само кај малината е добре дојдена. Ваквите врнежи им помогна многу да скратат од наводнувањата. Доправа сега со растот на температурите со овие горештини почнуваат со наводнувањето. Од друга страна пак велат дека заради ваквата промена во климата некаде со две недели задоцнета е бербата, почетокот на бербата е одложено, дури доправа сега ќе почнат со берби. Ние поразговаравме со земјоделци, со производители на малини кои што годинава се очекува дека ќе има доста проблем со пласманот. Пласманот за разлика од лани кога беше тепачка за малините, кога се бараше малина, се плаќаше, постигнуваше висока цена, оваа година драстично е паднат и интересот, драстично се паднати и цените. И во соседна Србија како еден лидер во производството на малини, но и кај нас. Но снимивме земјоделец кој што прогресивно размислувал, кој што напредно размислувал и тој уште со самото подигање на насадот веќе се изградил комора, дури сега размислува и оди чекор понапред па прави финален производ пробно оваа година, само и само да не зависи од директната продажба на малините. Имаме доста интересна, богата емисија, ќе позборуваме малку и за пчеларството, за еден пчелар, хобист, кој што љубавта кон пчелите ја преточил во едно своевиден мал дополнителен агробизнис и планира натаму и да се подпрошири, но не многу, но кон пчелите гледа со голем афинитет, со голема љубав. Имаме доста интересна тема, тука си советодавните теми, бидете со нас, почнуваме по првата рубрика, тоа се агровестите. По предлогот на Министерството за земјоделство, владата на последната седница ги усвои предложените мерки за поддршка на производителите на јачмен, пченица и ориз и официјално се донесе одлуката за субвенцијата од 12.000 денари за јачменот со услов да има над 3 тони принос, предадено кај регистрираниот купувач, складирано во регистрирани објекти, предадено на домашни фарми или пак производството го искористиле во собствени фарми во периодот до 31 август. Нова мерка за поддршка е донесена и за производителите на ориз. Преку измените, висината на дополнителните директни плаќања за оризот изнесува 12.000 денари по хектар без употреба на сертифициран семенски материјал, а 19.000 денари по хектар со употреба на сертифициран семенски материјал. Сите земјоделци кои ќе го предадат производството на пченица или јачмен на складирање, заклучно со 1 септември, ќе можат да добијат финансиска поддршка за целиот период додека количините се во складишта, односно до крајот на годината. АДМПСО ги предупредува земјоделците во екот на сезоната за наводнување да бидат особено внимателни додека ракуваат со опремата за наводнување со земјоделската механизација и со дополнителната земјоделска опрема во близина на далеководите од преносната мрежа. Од компанијата соопштија дека е важно земјоделците да не поминуваат со комбајни или друга робусна земјоделска механизација под проводниците, но и да не поставуваат цевководни системи за наводнување под проводните јажиња во далеководните траси, да не ги исправат металните цевки вертикално и да поставуваат прскалки под линијата на далеководот. Допирот на водениот млаз со проводните јажиња може да биде кобен по живот на лицата кои се наоѓаат под трасата на далеководот, апелираат од АДМПСО. Воредна состојба е прогласена на североистокот на Босна и Херцеговина заради неконтролираното ширење на африканската свинска чума. Ваквото прогласување на воредна состојба на властите им дава одврзани раци да преземат посериозни мерки за спречување на ширењето на болеста преку воведување на команден штаб кој ќе ги контролира преносот на стоки, нивното закупување и поставувањето на биосигурносните мерки. На ваквата воредна состојба претходеше една хаотична состојба, каде умрените свини се закопувале нестручно, а имало случаи да умрени животни лежат по неколку дена во дворовите. Болеста досега е потврдена во фармите на 49 домакинства во Босна и Херцеговина. Европската комисија предложи ревидирање на нејзините правила за генетски модифицираните култури ГМО, за да се олеснат некои ограничувања за растенијата кои произлегуваат од поновата технологија за уредување на гени. Европската комисија го објаснува овој потек со обидот да им овозможи на земјоделците пристап до поотпорни култури и да намали употребата на пестициди. Европската комисија започна со ревизија во 2021, откако заклучи дека законот за ГМО од 2021 година не е соодветен. Групите за заштита на животна средина велат дека на билките им е потребна внимателна контрола и дека предлогот ризикува да го направи европското земјоделство зависно од големите агробизнис корпорации. Thank you.
главната тема за денешната емисија ни е производството на малини. Каква е состојбата, какви се приносите годинава, како да се најде чари и пласман во година кога драстично е падната цената. Разговараме со еден од нашите поснаодливи земјоделци, кој што е и агроном, кој што ново производство сериозно му пристапил од сите аспекти. Тој до таму оди до тој степен што во една недопрена природа, во негрево, во место каде што има вода изворска за пиење, го подигнал насадот и буквално го одледува, можеби не е со документи органски, но е на органски начин. Тој вели дека сите, секоја година насадот практично се пуштаат нови изданци и тоа е како ново дете да одледувате кое што нема потреба, додека е младо, нема потреба од никаква заштита. И затоа вели дека успева секоја година без никаква заштита да произведува врвен квалитет. Долгогодишен производител на одледувач на малина во Пехчевско негрево, во недопрена природа, во една преубаво место од сите аспекти. Еве малку како за вовет, каква беше годината? О, сите сектори се жалат заради врнежите проблеми имаше. Како беше за малина? И оваа година со малината, иако таа бара многу вода, таа малку претера со, мислам, врнежите претера, али гледам дека добра е. Не се уплаши од врнежите. Само што сега оваа година имаме некаде околу 15 дена закаснување со родот, касни вегетацијата, пошто беше тоа што беше, али и добро. Ние сме спремни ке почнеме да береме сега од задутре и ќе биде ситуацијата со... Така, врнежите предизвикали малку повеќе да имате работа околу треви, плевели? Да. Четврти пат косиме со овие тримери, за да биде така како што е направено. Малце повише работа, али успеавме тоа да го скоцкаме. Околу наводнувањето, ќе има ли сега малку заштити, бидејќи има доста влага? Сега да, али малината, еве гледате каква лисна маса има, тоа си бара вода. Ние мораме да почнеме сега за ден-два да наводнуваме. Оваа лисна маса бара вода, без разлика на тоа. Па ние имаме каптажа со базен од 40 кубика, метри кубни, и секој ден имаме дотур на вода, изворска вода, која што имаме доведена од 1 километар расстојање, мислам далечина, вода која што се пие, и имаме принос, прилив на вода, точно толку колку што треба да се наполни еден базен за 24 часа. И тоа е доволно за овој насад. Колку години? Тона дневно. Колку години го имате, колкава површина? 10-та година ние, само секоја година помалци придаваме и веќе тука завршуваме, немаме више простор за да се прошируваме. Тоа ќе биде завршно. Годината, година во очекувате нормални приноси, нормален род? Оваа година ќе имаме малце повише приноси, пошто и годината беше така. За малината добра, за се беше лоша, за малината беше добра. И малку имаме проширување со некои декари пол, два, и ќе имаме поголем род за разлика од лани. Али ние сме спремни да ја складираме. За разлика од други производители кои што се ориентирани само на производство, вие сте некако отидени чекор понапред. Уште да. Кога сте почнале, сте отишле со ладилник, за да не зависите. Да. Ебе, лани беше тепачка за малината. Цени имавте какви? Да. Каква е годинава? Па миналата година беше 250 денара, ги земаа од овде. Се бараше килограм повише. Оваа година знаеме каква е ситуацијата со Србија. Таму цената е, лани прошла година беше 300 денара, значи 600 динара нивни. Сега таму откупна цена слушам дека е 150 динара. На пол. Тоа е не, 4 пати помалку. 4 пати. Тоа е цена која што не може да покрие и цената на чинење. Цената на чинење на малината е равно 2 евра. 2 евра. Бара работна сила, бара аргати. Многу работа е, многу работа. И овие што насадија малина без да бидат подготвени со свои комори, не знам како ќе биде, ама многу жалосно. Ние немаме таков проблем, пошто си имаме свои комори, ќе ја складираме, па ќе видиме како ќе оди. Ние цената мора да постигнеме барем 200 денара оваа година и така ќе биде. Вие годинава од годината воведувате и нешто ново, тоа е производство на сок. Секоја година нешто размислувате на финален производ да се оди. Колку е тоа мачно, проблем, колку ќе ви биде плус, а дут за полесен пласт? Па ние со оваа идеја веќе 2 години, 3 години имавме на план.
ама некако со машината не можеме да ја добиеме од странство, сега ја добивме и направивме многу добар производ. Сок кој што е стварно многу добар, квалитетен. Специјална машина што е? Специјална машина за правење, ја одвојува семката од самиот плод и тече некоја паста, некој... Тоа не е ни сок, тоа е нешто еликсир, како да кажам. Многу добра работа за деца, мали, за диабетичари, пошто шекер вода не ставаме. Тие нека си ставаат и вода, нека си ставаат и шекер колку сакаат, ако сакаат, и некој тоа е многу вкусно. Значи ли тоа дека ќе се проширувате? Како ви се плановите сега? Е, веќе имате производ плюс, верувам, ќе ми побаруваат. Не сакаме да се прошируваме, бидејќи овој насад што ние го поседуваме, знаеме како го произведуваме, знаеме со што го третираме, не го третираме со ништо, водата ни е изворска, сакаме овој производ што го произведуваме да има бренд, да е квалитетен. Други мали не откупуваме? Нема да откупуваме, затоа што не знаеме како се произведени. Дали се прскани, со што се прскани, ние немаме намера да правиме сега лабораторијски анализи за тоа какво е што е. Нашето да се има бренд, нашето да биде тоа што треба да биде. И така ќе караме додека има. Значи ли тоа дека сега треба малку да го истражите пазарот, да видите како да се регистрирате, има сега опции за да се регистрирате за продажба од куќен прак, токму за ваква мали производители, нешто посебни услови не требаат, колку она што го видовме, вие генерално ги исполнувате? Прашавме како е, што е, пошто оваа година немаме време за да се планираме да си направиме... И така експериментално? Да, да направиме некои документи за производство на... Да се така да носиме и по некои маркети да имаме документација. Сега немаме време, пошто сега сме на прагот на бербата и тоа ќе биде до година. Ако одлучиме, ако не одлучиме, ќе си биде така. Проблеми е, ги спомнавте бербите, проблеми е работна сила, цена, се наоѓа ли доволно? Видете, ние сме овде мало место и ние се познаваме меѓу нас. Јас не сакам сите пари јас да ги земам, сакам да дадам и на овие што берат, ме знаат дека сум чесен. Жените си доаѓаат, еве сега и други се луат да берат. Ке направиме толку колку што треба да бидат, за да имат да си и тие фатат некоја паричка. Цената крајна одлучува, да, нели? Да, али не можеме да земеме се ние, мораме да платиме на работници, да работат, мора да наверат, што ако не се тие тука, кој тоа ќе го бере? Овде има секојдневни да бери. Мораме, да, секој ден ќе се бере и наутро и навечер. Месец дена, месеци полти. Да, 40 дена ќе се бере. И ќе убереме се. Минути за блокот за стручни совети, а во нив акцент ставаме на превентивната заштита. Сега, каква е во овој период од годината со ваквите климатски услови, погледнете ги сите детали. Пчеларството е едно од нашите омилени теми во емисијата, а годинава некако почна климаво за пчеларите, сите оние проблеми со поројните дождови направија сериозна загриженост кај пчеларите, но не, веќе во вториот дел природата полека си го враќа своето кај пчеларите и малку ќе се релаксират и ќе се нормализират работите. Поразговаравме со еден по-нов пчелар, не би рекол помлад, но по-нов, кој што на пчеларството му пристапил првично како хоби, но веќе станува по-сериозно и по-сериозно гледа на сите работи, како ги сознава и како ги проучува. Колку години сте пчелар, од каде потекна идејата да почнете со пчели? Па, релативно млад пчелар сум, значи станува збор за некои 7-8 години. Не сум имал искуство од предходно да е наследство со пчелите. Така да, не знам, желбата се појави од нигде никаде. Го имаше местото и природата? Се беше тука, само они фалеа и сега кога се и они тука, некако се е по-комплетно и по-убаво. Еве, као дел од семејството се. Почетоците како одат? Еве, има доста што се интересира да почнат. Кој е најдобриот пат за почетникот? Треба ли да се најде некој ментор? Треба ли да се оди првин кај некој пчелар да се учи литература, да се чита? Што е се што е пресудно за понатаму да останеш? Така. Знаете како? Книгите си се книги. Убаво е да се прочита, убаво е да се знае. Меѓутоа, ќе кажам дека праксата е најбитна во пчеларството. Помага литературата,
Меѓутоа, кога се има ментор, е многу полесно. Пчеларите важат дека не се себични луѓе, не го кријат занатот. Сепак тоа е, тоа е благодет, треба шо повеќе пчелари да имаме. Не, напротив, те дури помагаат да има што повеќе пчелари. Така да не е проблем да се најде ментор, предпоставувам. Не. Не, значи секој кога почнува со пчеларството, сепак ги зима од некаде пчелите, така да човекот првенствено од каде би ги земал пчелите, ете го менторот на некој начин што би требало да го првично воведе во насоките на пчеларството. Од твоје искуство, со колку сандаци почна, како беа првите години, имаше ли проблеми, како така, за почетник? Точно. Секогаш се водат проблеми, поготово и со климата наша, со временските услови, секогаш е нешто ново. Можеме да кажеме дека секоја година не наликува една на друга и тоа што сме го работеле минатата година, сегашната година е сосема различно од аспект на врнежи, од аспект на работите што се одвиваат порано или подоцна. Нема шаблон. Нема. Тоа, по мај тоа се прави, на 15 мај тоа се прави. Тоа веќе ништо не важи. Првенствено, ние во зимниот период тоа си го планираме и викаме, тогаш ќе направам тоа, тогаш ќе направам ова, правиме некој редослед, меѓутоа доаѓа ситуацијата, доаѓа времето и се паѓа во вода. Значи, не е тоа што сме го измериле на времето за да го направим. Со колку сандуци почна? Почнав со два сандука и тие ми беа поклон од Свети Николе, затоа што човекот не можеше веќе да ги чува и така дојдоа тие кај мене, а сега моментално имам 44 семејства и планирам уште малце да се зголема, меѓутоа во граници на нормалната да биде. Односно, ја што викам се до оној момент, додека пчелите да ми бидат задоволство, а не да ми бидат обврска. Затоа што друго е да пчелариш со 100 семейства, друго е со помалце. Сепак, твоја работа се работи за дополнителна работа. Точно. Друго е да си пензионер или точно, да си слободен, точно, па да им точно, се посветиш, тогаш ќе можеш и многу повеќе. Така, тоа е многу битно исто. Дали пчеларот ова му е основна дејност и сите приходи се од тука, или ова е дополнителна дејност. Кај мене е дополнителна дејност и затоа гледам да им бидам посветен колку што можам, а да ми биде задоволство, а не обврска. Така. Еве да прокоментираме малку годинава. Годинава имаме неспецифична година. Проблематична еве. Така. Што се треба да биде виртуоз пчеларот за да обстанат пчелите, да ги спаси и да ги задржи во вакви години? Значи, оваа година е многу специфична со оглед на тоа дека имаме претерани врнежи, а сето тоа резултира со една ситуација со роидбен нагон кај пчелите. Што тоа значи? Тоа значи дека секој жив организам настојува нели да обстои, да се развие понатака, да природно се да размножува. Меѓутоа, во пчеларството роидбениот нагон го карактеризираме како непожелна појава. Непожелна појава ако идеме на оној аспект од медобер, ако сакаме да имаме продуктивни семејства за собирање на мед. Меѓутоа, не мора да значи дека роидбениот нагон е и негативна појава, затоа што има на пример пчелари што сакаат да се ги размножат семејствата, значи од еден сандук да се добијат повеќе. Тука во тој контекст ова е пожелна појава. Меѓутоа роидбениот нагон како роидбен нагон, како што кажав, допринесува да медоберот се намали. Ќе го споредам тоа со ситуација една кога некои градители една куќа, ако имаме 10 градители и ја изградат куќата за недела дена, тогаш ка двајца градители таа куќа ќе ја работат многу подолго, а може и да не ја завршат. Истото се случува и со пчели. Или тие ако треба да градат 3 куќи наеднаш. Точно. Куќа работата подолго. Е што тој роидбен нагон резултира со тоа што пола сандак бега надвор, нормално. Другите остануваат внатре,
и веќе немаме продуктивно семејство за да ни донесе мед. Дополнително се усложнува ако нема матица, па тука се губи на време, така, да се формира нова матица, тоа се све. Тоа се се плюс пролонгирање на денови и денови. Од аспект на природата, колку можат да се адаптираат пчелите на ваквите чести климатски промени? Оваа година мислам дека дури ќе треба и прихрана да ставате, се што е полен се се изми. Точно. Нектарот највеќе се изми, они полен носат, цвекинг има, меѓутоа нектарот е тој, нели, пчелата е најпозната пчела мед, меѓутоа не се сите работи само околу медот со семејството, така да тука имаме полен, имаме перга, нели, млади роеви, матична млеч, пчелин отров исто сега во поново време е доста актуелно. Меѓутоа, да, целата ситуација кажува на тоа што они нектарот што ќе го донесат, веќе во попладневните часови кога ќе заврне, они мора да се издржуваат од нешто, така да пола и ќе го изедат. Па како ќе погледнеме природата раззеленета, разубаено, сите мислат дека е вакво време дожди, така, треба погодно, и одлично да, за пчелари, да, уствари многу проблематично е од пчеларски аспект. Точно, за жал, точно мислам за жал. Сега тоа е релативна работа, за некои се пожелни дождевите, меѓутоа еве во пчеларството конкретно, значи е баш тоа што кажавте и дека оваа година ќе биде доста слаба. Моите прогнози се со мед. Така да, некако последниве неколку години кај да снимаме пчелари секоја година. Смена мак. И секогаш да не ни се повтори ланската, испаѓа оваа полош од ланската. Секогаш последниве години пчеларството испаѓа некако на буткање. Так. Потешко. Еве, те прашував и за твоите почетоци. Како да се охрабрат сега пчелари, да станат пчелари кои ги гледаат неколку години све проблематични и сега треба да стане нов пчелар, место да му биде лесно за почеток, он треба од старт да све да знае. Да, и ќе му кажеме тешко е воопшто, не ни почне. Се обесхрабруваат вака кога гледа. Па не, надежта последна умира. Така да секогаш мора да бидеме позитивни и да кажеме насоки во позитивна смисла, во позитивен контекст. Така да ние на младите идните пчелари ќе им посочиме дека може да се среднат со вакви проблеми и дека се дел од пчеларството, меѓутоа сепак ќе ги окуражиме и да бидат малце по обстојни да земат замав и да... Добрата работа е што ги мотивира, што еве медот малце по-реално дојде до некоја вредност. Точно, од 250-300 денари теглата, 500-600 денари веќе е солиден мотив за некој да се занимава. Знаете како, и ова е ниска цена за медот. Сега многу од гледачите можеби нема да се сложат со мене. Меѓутоа, пак ќе кажам, гледајќи го нашиот стандард, од една страна е многу висока, од друга страна е ниска за тие што го произведуваме. Така да, еве, сегашната цена што кажавте може би е малце по-реална него таа што беше. Се надевам во иднина дека ќе биде уште по-добра, меѓутоа и стандардот на народот да се качи на повисоко ниво, не да биде тегла мед кило злато. Так. Сега пчеларите, не верувам дека имате проблем со пласман на медот, дури не достига се чувствува. Точно. Секогаш добрата тегла мед многу значи, многу луѓе бараат мед и тоа бараат, нели, природен мед да биде без прихрана, без некои додатоци внатре. А тоа може да го земат само човек што го познаваат, секое друго купување од некое друго место е веќе Ризик. Дали ќе биде прав мед, како ќе биде? Кога ќе се има директна релација со пчеларот, ма е најсигурно. Чиста работа, што ви се кажа. Се друго преку трговци е ризик. Има луѓе што се нели болни, што медот стварно им треба за лек. Не е исто ваков полиморфен мед да земат, да кажеме, не е исто некој друг мед што е со некои додатоци. А напротив, па кога ќе земат од овие фалсификуваните гликози, место да му помогне за здравје, тоа уште ќе му е влоши состојбата, зашто чиј шекер внесува. Тоа уште поише го оптерет организм. Шекерот треба... место да го излечи. Да, очи отварање треба.
Какви се плановите? Место во тука природата дозволува. Сега работните обврски се некој лимитирачки фактор, но еве, за натаму барем доке 50-100 како па, те па 100 не. Веќе е висока бројка. Да, може би во догледна и ни на кога би отишел во пензија, нели, па со младите, со внучиња, со такви работи, може и да се, да кажам, да се дрзнам на кај стотка. Меѓутоа, сега моите афинитети не се такви, значи планирам до тука некаде да идам, плюс минус уште некое семејство. А друго што да кажам, значи добро, барем зимава ви се погоди, немавте многу загуби зимата. А немаше, затоа што беше блага зима. Е сега тоа па резултира па со други работи, нели, повеќе прихрана, семејствата побрзо се развива, а од друга страна па сега природата не им дава да функционираат како што треба и сето тоа некако се се тука треба да изрегулира пчеларот. Така, да избалансира балансерот, мора да ја донесе работата. Така. Имали проблеми со болести, со штетници? Како е, знае често да биде проблем ако не се истретира на време, па да биде исто лимитирачки фактор, да имат големи загуби? Так. Значи, болестите ги познаваме. Веќе тие се присутни тука, па ноземата нели е присутна и крлежот што мора да се третира. Ако навремено се интервенира, мислам дека не би требало да има некои реперкусии понатак. Не знам што да кажам од аспект на лековите. Значи, гледаме што пооргански да се тоа прави, да не се внесуваат некои отрови, затоа што... И вие треба да јадете тој мед. И секоја хемија не е убава и првенствено и за пчелата, а мимо тоа што кажавте дека и тоа и ние индиректно го внесуваме. Затоа тоа треба да биде со органски препарати, да биде навремено направено, за да може да има понатамошен успех. Кој е апелот до овоштарите? Секој има некој овоштари во околината што некако си ја гледат они само својата работа, а вие на нив им помагате преку опрашувањето. А они не гледат на ваш бас. Секоја мака си е најтешка за себе. Така да... Кој е апелот до нив? Колку можат сами да си помогнат, ако ви помогнат на вас? Со индиректното помагање, значи, на пчеларството, а тоа е првенствено да не прскаат со инсектициди кога се во цветовошките, да не се намалува бројот на пчелите, така и они ќе имаат поголем бенефит. Поголемо ќе биде опрашувањето на самите цветови и нема толков помор на... Или, ако више мора да прскат, барем да прашат, да направат избор на препарат. Точно, да не, биде тоа не... Така, постојат и такви препарати. Ето е најголемата грешка што они не се консултираат толку многу со земјоделските аптеки, кои препарати може да ги користат, а да не се токсични за пчелите. Минути за редовната соработка со Управата за хидрометеоролошки работи го прашуваме Ангелко Ангелевски, времето, временските состојби, овој топлотен бран, каков пресврт направи и како се одразува врз земјоделството. Топлотниот бран кој го запати по широкиот регион, па и нашата република во изминатата седмица, кога температурите на воздухот го надминаа и 40 степен, за многу кратко време ја загрее атмосферата, од друга страна што предизвика температурен шок и кај растенијата, односно културите и со така и кај земјоделските производители. Прнежите од дожд забележани во почетокот на месецот, каде некаде количествата драстично го надмина и многогодишниот просек, допринесува и за зголемување на релативната влага во воздухот, што дополнително ги усложнува и агрометеоролошките услови за културите, со што во комбинација со постигнатите температури во овој период се овозможи оптимални услови за појава и ширење на болести и штетници, но на што сега во овој период треба да обрнат земјоделците посебно внимание. Високите дневни температури, кои се очекуваат во наредната седмица, да бидат во границите од 35 до 39, па и 42 степени, со мал диапазон на варирање од 2 до 3 степени, уште пропратени со тропски ноќи, кога температурата не се спушта по 20 степени Целзиусови,
а исто да ке се движи во границите од 22 до 24 степени, тоа принесува за нагло губење на водата во почвата, особено во површинскиот слој, па така се налага и потребата од активирање на системите за наводнување, при што е потребно да се врши наводнување, особено на градинарските култури на отворено, како и санчогледот и липченката како пролетни окопни култури. За сега постарите овоштарни сидинова лоза заради исклучителната влажна пролет немаат потреба заради можноста да црпат вода од подлабоките слоеви, заради доброто закоренување, но исклучил се младите насади кои треба да се наводнуваат. Жетвата на житните култури се изведува со несмален интензитет. Листата треба да продолжи во наредниот период кога ваквите временски услови се очекува да продолжат и во текот на наредната седмица со слични температурни услови, со тропски ноќи, со дополнителни отнежувачки услови за земјоделското производство. Состојбата во пчеларството на некој начин во втората половина од јули месец се стабилизира, со што работите во тој дел се намалуваат, а според досегашниот период состојбата за собирање на мед е подобрена со промената на времето и намалувањето на врнежите, при што развојот е добар и приносот за сега дава надеж дека ќе има медоносени. Тутунопроизводството оваа година се одбива во тежнати услови и се забележува достање на почеток на берба во некои региони, баш поради обилните и чести врнежи кои на тутунот како култура не му годат. Потребна е влага во почвата, но подобро успева во посушни услови, кога и квалитетот на листната маса е подобар. Тропските ноќи, високите дневни температури очекуваме во текот на наредната седмица да ја загријат и почвата на 5 см длабочина, и тоа за брзо време со високи вредности, и тоа од 32 до 39 степени Целзиусови или постаници. Скопје 37, Прилеп 34, Битола 35, Демиркапија 38, Кепелија 39, Струмица 38, Штип 38, Берово 32 и Крива Паланка 33 степени Целзиусови. И тука некаде е крајот на денешната емисија. Ви благодариме за вниманието. Останете со нас и следните недели. Ние цел јули одиме со премиерни изданија. Тек некаде во август правиме пауза и тогаш ќе одат репризните изданија. До следното наше видување, имајте пријатно неделно попладне.